Госпо и ѓаволите со жената и детето. Чита Александар Станојков. Си имало една жена сиромашка и многу богобојазлива. Жената била трудна тогај брго близо 40 дни. Бидејќи мажот е тогај брго појден на туѓина, жената си живеела сама во куќата. Дека била многу богобојазлива, ѓавол на темаго, многу лоши мисли ја носел за како да ја излушит. Арно, ама жената била тврда во Бога и честна на мажа е, тики никако не давала за лошите мисли што иделе. Ќе пукнал ѓаволот од мака дека не можел на жената лоши мисли да му внеси во умот несин. Една вечер беше забораила жената да си залеи вода и на права полноќ станала да пие вода. Кога видел ти немало во стомните вода, зела стомните враце и отишла на чешма да залеит. Залеала и кога се вратила назад, гледат една река голема беше го исполнила долот што бил пред куќата незина и еден човек засукан стои до реката. Кога дошла жената до реката кај што стоел човекот, проговорила и му рекла на човеко: "Добре, братко, ами од кај дотекла оваа пуста река? Сега брго јас излегов и немаше ништо. Леле, јас сирота, како да ја прегазам оваа пуста река?" "Так се ми го мори, жено, што го имаш во тебе за некојаш да биде мое, јас да те пренесам сега веднаш," му рекол човекот. Тој не бил човек, ами на тема го ѓавол беше бил и реката не била река, ами така е се гледало незе, чунки таа сирота, кога беше станала, не беше се прекрстила, да затоа ѓаволот беше ја претворил пред неа река и е посакал што имала зачнато во неа. Кога видела и чула зборот од ѓаволот, без да се сети што е сакат, му го таксал. Ја кренал ѓаволот враце и ја пренесол преку вода. Си влегла в куќи и се благодарила на ѓавола дека ја пренесол, без да се сети на часот. По време родила едно машко дете и го гледала, растила токму до 12 години. Бидејќи таа набожна, кротка и смирна, детето се сторило уште поарно од неа. Секој ја заблазувал за дека е било арно. Одејќи детето еднаш за дома, му излегол ѓаволот на патот и му рекол: "Слушај, вамо дете, многу здраво и живо од мене да ја носиш на мајка ти и да ја речеш да ми го дај тоа што ми го такса." "Арно, стрико, ќе ја речам," му рекло детето. Си отишло дома и забораило да му речи тогај на мајка си. Втори пат го нашол ѓаволот и пак му рекол на детето: "Арно, ама детето пак забораило да му речет на мајка си." Трети пат ѓаволот беше му се повалил на детето и беше го заплашил велики: "Слушај, вамо дете, ако не ја речеш на мајка ти уште сега, да знаеш оти парче по парче ќе те направам, вака да знаеш." Вечерта одење дома и не забораило, ама е рекло на мајка си како што му рекол ѓаволот. "Ами не сум ти кажало, мори мајко," ја рекло детето на мајка си, "оти еден човек еве досега 3 пати кај ме наоѓа на пат и кај ми вели да ти речам да му дај што си му таксала пред 12 години. Што си му таксала, ти се молам, кажи ме, мори мајко мене." Кога чула мајка му на детето, е текнало за вечерта што таксала на човекот ноќта што ја пренесол преку вода. "Оф, бречето, јас пред 12 години излегов од куќи на права полноќ за да залеам вода од чешма, без да се прекрстам, и на враќање дома ми се препречи една река. До реката стоеше еден човек и ми посака што има во мене да му давам некогаш. Уште другиот ден, синко, јас се сетив, оти тоа беше ѓаволска превара, чунки немаше ни река ни ништо. Да, од тоа се сетив, оти ѓаволот беше, и еве сега зер тебе те сакат што ти вели така?" "Ами нешто им си дала, мори мајко, тога и нему?" "Море, подпис не сум дала, бре синко, туку збор сум дала. А пак, кај што збори излегуват и душе излегуват. Да јас не можам зборот назад да си го земам. Ете тоа е, бре чедо, што ти вели да ми растиш ме, да ми речиш мене да му дам што сум му таксала пред 12 години." Му рекла мајка му нажалено. "Лели, тоа било, мајко, ич да не бериш гајле. Со името Божјо," му рекло детето, "јас ќе се отмам од ѓаволот сега брго, само ти меси ми една погача и дај ми една стомна вода. Јас да одам на највисоката планина да му се молам на Бога и за тој да ми покажи
од ѓаволот како да се откинам. Му месила една погача мајка му и му дала една стомна вода, та го испратила на планина кај Бога. Застанало просто, извајало капата, се прекрстило детето и ватило да се моли на Бога и да прави тметании. 3 дни и 3 ноќи што се молело, а на третиот ден Господ му се одзевал и му проговорил: "Што е, бре дете, што туку ми се молиш и цимолкаш? Ја кажи ми уште еднаш." "Знаеш ти, Господи," му рекло детето, "што направила мајка ми пред 12 години со мене? Кај ме таксала без да се сетите. И сега ѓаволот 3 пати кај ми велите да ја речам на мајка да ме дајат на ѓаволот. Ете, затоа те молам, Господи, да ми поможиш да се избавам од ноктите од ѓаволот." "Земи го тој крст, таа титка Босилкова и тој Петравил," му рече Господ, "што се клајани во она место ондеа, та поиди во оној дол темничав и тамо ќе видиш еден сарај црн и темен дури за стравои. Арно, ама ти ич да не се уплашиш, чунти јас сум со тебе. Кај да оиш и ич да не се боиш. Кога ќе поидиш кај портите од сарајот, на портарот дај му го крстов рака за да те пушти внатре. На вратата внатре дај му ја тиската Босилко, а на другиот вратар и влези во големата одаја. Тамо ќе биди големиот ѓавол Зелзевуло, кај седит на еден стол голем со една патерица во левата рака. На горниот крај од патерицата направено едно грибло за луѓето да и трга во вечна, како во вченџијата што тргат ѓубрето." Едно се приближило детето до портата од сарајо и му дал на портаро крсто и на вратаро тиската од босилјокот и влегло во одаја кај големиот ѓавол. А пак ѓаволот се дуел као некоја буелска лепешка, чунти му се чинело ти идит детето да му се поклонит. Ама не знаело ти ќе го заузат како некој магаре. Едно дошло детето близу до него и туку веднаш беше му го преврлило Петраилиот преку рогој и го повело по себе како магаре за на дрво. Спискал Зелзевулот како некоја змија осојничала. Кога чуле ѓаволите од кај што си седел, тие пискотници рипнале како в глава ударни, се стрчале да видат што се тие пискотници од царо нивни. Сите го обколиле околу наоколу детето, дале вик по него скрцале со заби, дури оган како молњи од забите нивни му излегувало, ама никој не можел да се прибери до детето за да го одврзит од Петраилиот ѓаволот. "Ама бре дете," му велел Зелзевулот, "зошто ме врзуваш, што сум те сторил јас? Кажи што борч ти имам, готов сум да ти платам." "Море, ти ми немаш борч," му рекло детето. "Бре Зелзевуле, туку ти си пуштил кај мајка ми еден од твоите измеќари и му зел збор од устата незина за мене да ме земит кога ќе сторам 12 години. И сега кај туку ме пашка да ме земи. Ја дајте бре ѓаволите втерите од 12 години да видам дали е писано момчето за нешто," му рекол ѓаволот голем на малите. Отрчаа ѓаволите и донесоа тефтерите. Едно отвориле тефтерите и вистина беше било писано детето. На часот големиот ѓавол беше го ресило тефтерот и зел, та сам со своја рака беше писал едно тесќере, та му го дал на детето за аладжак вереджак да немаат од тој саат веќе. Си го зело детето тесќерето и си го клало в пасо. На часот пак не го пушти ѓаволот, ами го поведе по себе и го донесол до вратарот што му го дал тиската Босилкова. "Дај ми го аманетот што ти го дал бре ѓаволе," му рекло детето на ѓаволот и му ја зело киската Босилкова. Пак го повело детето Зелзевула со Петраилиот за гуша како магаре на дрва и дошле до надворешната порта. И тука веднаш беше му го извел Петраилиот од вратот на Зелзевула и веднаш беше си го наврело тоа на гуша и зело во десната рака честниот крст, а во левата киската Босилкова и застанало против ѓаволите да се брани. Чунти едно беше се ослободил од Петраилио големио и дал вик по ѓаволите: "Што и гледате овие две кучиња што ватија крст враци и киска Босилјо крушвет, за да го пуштат оваа куче да се заузда као некој магаре?" му рекол големиот. "Направите и парче по парче прво нив и после детено. А сега да држти да ве видам зашто ве ранам." Кога чуја викотницата од Зелзевула ѓаволите,
Парче по парче беа и направиле двата ѓаоли, дошто носи мрава беа и искинале со ногти. Се пушти и на детето да го раскинат со ногти, ама детето имаше оружје. Крсто и Босилјуко, ти ќе со нив и прекрстуваше ѓаолите и паѓаа мртви на земи како трева од косата. Кога виде Зерзевулот ти паѓаат ѓаолите како град, дал вик по нив: "Назад бре ѓаоли, оте сите ќе изгинете и ова куче не ќе можете да го победите, лели држи Крсто и Босилјуко в раце." И на часот беа си влегле ѓаолите во темниот сарај, може и во пеколот да биле, и си детето си дошло дома кај мајка си и радосно си живееле. Ете, од тоа било арно во куќа да се крштаа вода, чунќи од Крсто и Босилјуко бегале ѓаолите, ако нешто се присениле во некоја куќа.